Новиот асфалтен слој го реши повеќегодишниот проблем како на учесниците во сообраќајот, така и на граѓаните од улицата Сутјеска. За возачите безбедно возење, без дупки во асфалтот, а за граѓаните крај на честите дефекти во водоводниот систем предизвикан од пукање на цевките, а под притисок на возилата поради уништената асфалтна подлога. Ова општинарите ги чинеше 20.000 евра. Во овој дел на градот инвестиравме околу 100.000 евра за инфраструктурата на нашите граѓани. Можам да кажам дека со ова Општина Штип покажува дека средствата кои што ги прибира од граѓаните, кои што ги собира од граѓаните, од давачките, ги инвестира повторно назад кај граѓаните, во најголем дел во квалитетната инфраструктура. Штипјани кои живеат на улицата не го криеа задоволството од решавање на проблемот. Се што се направи, се е убаво, се е добро. Важно е добро сега за сега, нема ништо лошо. Претходно, локалните власти тука целосно ја санираа водоводната и канализациона мрежа. За тоа потрошија 70.000 евра. Динамиката на санирање на комуналните проблеми продолжува во населбата Сончев град, но и на повеќе улици како од потесното, така и од пошироко градско подрачје.